За да се стекнува со право на инвалидска пензија, осигуреникот треба да поднесува барање до надлежната филијала на Фондот за пензиско инвалидско осигурување во градот или местото каде што живее. Кон барањето ќе доставува медицинска документација, образец од работодавецот и од матичен лекар. При Фондот на пензиско инвалидско осигурување постои комисија за утврдување на инвалидност која донесува навод и мислење врз основа на таа медицинска документација што ја доставува странката и врз основа на непосреден контролен преглед. Филијалата на фондот, врз основа на навод и мислење на Комисијата за оцена на работна способност, носи решение за право на и висина на инвалидска пензија.